Вистински хорор ден преживел 71-годишниот Ганчо А од Пробиштипското село Стрисовци. Него попладнево го нападнале и испокасале 6 овчарски кучиња кои во глутница шетале низ селото. Што кај Ганчо ги испровоцирало е непознато, но како под команда сите 6 му се нафрлиле и буквално го испогризале по целото тело. Од подзабите на закрвавените кучиња, во последен момент го извадиле со селани и итно го пренеле во Пробиштипскиот здравен дом, а оттаму и во Штипската болница. Овде Ганчо е примен со угрозни рани по целото тело и главата. За санација итно се собра тим од лекари, а тројца беа ангажирани на шиење на истите. За сега е тешко да се прогнозира како пробиштипјанецот ќе помине со заздравувањето, зашто повредите се длабоки и тешки.